Хидролошката состојба во регионот е стабилна и истата се следи од страна на Дирекцијата за заштита и спасување, канцеларија во Кочани. Водостојот на реките, како и полнењето на акумулациите е во нормала, што секако не создава загриженост кај одговорните за вонредни интервенции. Ваквата состојба, истакнуваат од Дирекцијата за заштита и спасување, ќе се следи и во наредниов период, од причина што метеоролозите најавуваат нови врнежи од дожд и снег на планините. Ние како Дирекција за заштита и спасување, значи, секогаш во вакви услови ја следиме ситуацијата со водостоите на реките во регион Кочани, така да во моментот водостојот на реките е во нормала, односно, со наши зборови кажано, во границите на дозволеното во овие услови во кои се наоѓаме, нели, зимни услови, пропратени со дожд и снег, така да водостоите се во самото речно корито, значи нема излевање, нема некои штети, ние будно ја следиме ситуацијата во соработка со сите институции, нели, тука е општина Кочани, општина Зрновци, општина Чешиново, Облешево, со Центар за управување со кризи, значи, едноставно кажано дека цениме дека во моментот нема потреба од бојазност за некои поголеми штети, поплави од моментална ситуација на водостоите. Од водостопанство Брегалница будно ја следат состојбата со акумулираните количини на вода во двете акумулации, Калиманци и Градче, и по потреба интервенираат со испуштање на одредени количини на вода. Во Калиманци може да се акумулираат уште 30-ина милиони метри кубни вода, а во Градче, доколку се зголеми водостојот, ќе бидат испуштени потребните количини на вода. Инаку, метеоролозите од утре најавуваат нови врнежи од дожд, а од сабота и недела и на снег. Со ова секако дека ќе се промени хидролошката состојба како на реките, така и на акумулациите во регионот.